Меѓународниот сојуз Скопје има една убава мисија, сериозна мисија која што е за добробит на секој еден граѓанин. Неколку пати споменувам дека сакам да живееме во општество кое што ќе биде еднакво рамноправно према сите граѓани на оваа земја, општество каде што нема да има поделби кон една основа, општество кое што ќе биде различно, кое што ќе биде добро и кое што ќе не води кон патот таму каде што припаѓаме кон Европа и Европската унија. Што значи тоа? Тоа значи дека програмата која што јас ја предадов како председател на меѓународниот, односно како кандидат за председател на меѓународниот сојуз, предвидуваше многу проекти. За сите тие проекти ќе зборуваме на првата работна седница, тоа е на 8.7.2017 година, каде што ќе ги разгледаме сите овие предлози до собранието на Сојузот и се надевам дека собранието на истиот ќе одлучи дека ќе ги одбере најдобрите и вистинските проекти. Очекувам поддршка од целата јавност, поради тоа што некако сметам дека јавноста е многу битна работа, а јавноста е битна работа поради тоа што јавноста препознава кога некој работи честно, работи искрено, кога нештото го работи од срце. Се трудев сите овие години од кога сум активен како медиумска личност да бидам искрен, да го кажувам она што го мислам, без оглед на последиците кои што ќе ги сносам. Многу пати тоа се покажало како контрапродуктивно за мене, но јас сум го издржал се тоа. Еден од примерите е тоа дека јас сум човек кој што бил директна жртва на дискриминација со години. Мене ме суделе по мојот физички изглед, ме вреднувале по физичкиот изглед, ми делеле разни етикети. Со еден збор ме понижувале. Денеска понижениот стои гордо исправен пред вас со една единствена цел за рамноправно и неподелено општество. Овој дел морам да ви го прочитам, поради тоа што имам за задача да ги прочитам, кои што беа до денеска во тајност членовите на извршното собрание и почесните членови на Меѓународниот сојуз. Меѓу другото, сакам да најавам за сите медиуми и сите вие кои што сте овде, дека членството во Меѓународниот сојуз Скопје ќе биде неформално и дека секој еден граѓанин кој што има добра намера може да пристапи кон нас. Веќе во понеделник ќе бидат сите наши контакти, односно веб-сајтот ќе биде во функција, телефонските броеви ќе бидат во функција, нашата канцеларија ќе биде отворена и од тој момент ќе може да пристапат луѓе и сојузот да почне да функционира секојдневно со секојдневно реализирање на програма и на задачи.